Апасиев, младо момче. Младо професорче, дали си на Зоке Заев Троянско конче? Само прашувам. Ке речат, Сашо, какаш? Шо си се фатил сега за Апасиев? Па и он како тебе удира по Заев. А, майката. Ајде поред, или ако сакате да почнеме од позади. Апасиев беше во шарена револуција позната како платена револуција, која нели боеше, уриваше и палеше за да Зоќе Заев дојде на власт, за да ја смени името и да ни ги направи сите овие несреќи и тие не се бореа за да падне Никола Груевски. Јас еве да кажеме се борев за тоа. А Апасиев се бореше заедно со сите тие левичари и платеници за да дојде СДС на власт. Затоа сега неговите компањони никаде ги нема. Затоа сега него гушкаат ГТЦ, не дигаат глас кога Шилегов и ној Српче и секоја пола град, не гушкаат парчиња веќе. Јас скромно се борев Груевски и Мјалков да паднат и нивниот режим. И ја не се борев како некој професор за да дојде тамо некој друг хибриден режим и не бев шарен. Не сум бил на ниједен митинг, не сум фрлил ниту едно балонче со боја, нели по државните институции. Само додуше се појавив на еден митинг за хонорарците, кај што храбро извикав «Царот е гол!» И ден денес велам дека царот е уште гол. Соголен, лежи на балдахини некаде во некој хотел во Будимпешта, а везирот му е у притвор без кауција. За жал, царот отиде, но сега имаме император, како оној од Војна над звездите, Зоќе Олмајти. Е истиот и Зоќе му кажа во една прилика на Апасиев и неговите левичари дека биле договорени и дека му давал средства на Апасиев за да се бори и одзема гласови на ВМРО-ДПМНЕ. И дека тоа било договорено, му го пресна тоа на Апасиев на една седница во парламентот. И тоа во еден момент, така како овој не очекуваше, може би, нели да добие таков директ, мислеше дека Господ го фатил за брада, нели, со неговите досегашни хонорари што ги добил и од СЈО и пратенички плати и све. Ама Зоќе не носи брада, само на очари носи, за да може поубаво да види кај ќе ти го начука, кој ќе дојде на најприкладниот момент за тоа. Тоа е исто, како сега јас да ве прашам, дали е вистина или е шпекулација, дека јас и вие сме се договориле да ви ги обезбедиме сите необходни ресурси за време на последните избори, логистички и материални, само да одзимате гласови од ВМРО-ДПМНЕ, за да ја спасиме државата од Мицковски. И при тоа да давате директно одговор, дали е вистина или шпекулација, дека договоривме да продолжите, понатамо да не подржувате ако своите пратени. А не вака? И така Апасиев тогаш остана без даден одговор, нели на јавноста. Дали ова што го тврди Зоќе, императорот Олмајти, е вистина? Ама изгледа Зоќе се што кажал досега, се ни се остварило. Мислиш овака тропа глупости? Ама се што ке каже, тоа ке се случи, се е вистина. И не е далеку денот кога опозицијата ке победи на локалните и парламентарните избори. И на тие избори Апасиев и Левица сигурно ќе се избилдаат до 10%. Може ќе земат 5-6 пратеника. И со среќа нека име. Барем така велат од неколку релевантни амбасади. А кога на народот му велиш дека ќе му го вратиш името, ќе му ја укинеш двојазичноста, ќе го уапсиш и не дай Боже ќе го обесиш на плоштад премиерот, народот за тоа ти верува. И народот ќе се држи до тие ветувања што си му ги дал. Така Апасиев ќе си ги дигне сумите на пари од државата, ќе си направи пресудни пратеници и советници за мнозинството во општините и ќе и го збрца на опозицијата. Еве уште од сега покажува рогови, вашиот сладок Апасиев ќе го остави Заев на власт. Слушате што ви вели Сашо. И тогаш ќе рече нормално, па ние сме левица, идеолошки сме секогаш поблиски, нели до левите партии како што се СДСМ. Па името не можеме баш да го вратиме. Па ние во Левица имаме и албанци, како сега двојазичноста да ја вратиме? И ќе се прават, јас мислам така, малце неутрални, малце наудрени, но ќе го поддржуваат горе-доле Зоран Заев. Тоа е, може би, долгорочен план. Зајко убаво си го смислил. Кој не се продава за малку пари, се купува за многу пари. А гладните левичари, колевичари, фолиранти, кој ќе видат пара, ќе далдисаат како тинеџерна порно актерка. Некои му веруваат на Апасиев истоко на Заев што му веруваат. Иначе, немам ништо против лично против професорот.
Ама некако изгледа анализава е против него и мора да се расвити со Зајко, затоа мора да се расвити. Нели овој рече дека му чувал разговори од средбите, кој знае што си ветувале еден на друг. Лево, лево, сврти лево, сврти лево, сега пак лево, па лево, па другото лево, е, а тоа е можеби снимено и квалитетно. Кога еднаш ќе фрлиш куртон со боја кон правдата и ќе направиш брр, ти си бе брат навлечен за цел живот, не си глумец па да се ресетираш кон мене, затоа што ние влегуваме во улогата и кога ќе видиме дека режисерот е тапа, сценариото е провидно глупо, а камерата аматерска, па лесно искачаме, знаеш, влагаме одма у некој друг лик, у некој друг филм, у некој друга представа, но или влегуваме во друга улога. Ама вие сте задоени, задоени за измама. Па таков факултет сте завршиле, што да ви правам? Yes. На еден мој стар клип за професоров Динчо Левица, кај што го коментирам неговото однесување полу рива, полу девојка, и кај што ја посочувам изјавата на Заев дека биле договорени тој Левица да бидат помогнати за да земаат гласови од ВМРО ДПМН, еден од неговите фраери на батерии комунист. Другари болшевик ми напишал, цитирам, Сашко Тасевски, убо би било да не се чешаш со Апасиев, да глумиш и се просераваш на сцена со туѓи зборови е сосем окей. Тако факултет си завршил. Да глумиш овде дека политичко-патриотски аналитичар е најблагоречено блювотина. Капираш? Има разлика, нели? Ви го прочитав текстот, нели, ама без граматичките грешки на овој типот што ми напише, комунистов, и голтнатите букви на овој. Зашо ќе разберавте нешто сосема друго, ако ви го прочитав така со граматички грешки, нешто помалку ерацко од ова, и ке имаше разлика и тоа драстична. Демек имало разлика во тоа дека јас сум бил актер и сум играл представи напишени од друг и не сум смел да давам патриотско-политички анализи, бидејќи тие биле уставно загарантирани за Апасиев и само за Апасиев. За кој било друг му се забранети? За кој било друг забрането да му се допираат делови од телото? Односно, да, не смееш да се очешуеш од него, како што рече. Значи, не смееш да се чешкаш со него, бидејќи бил свет, као кравите у Индија, као последниот кинески император, или у најмала рака, може би го сметаат за светеско на времето Енвер Ходжа, што па нели овој му беше на гробот на Енвер Ходжа, тамо се поклонија од Левица. Тоа беше многу, многу издржан овај пиар трик. Ова. Само другарот, овај Динче, нагалено, нели, чукаджијата, како, бидејќи фрлаше со кондоми со боја по председателскиот кабинет, а кој користи кондоми за други работи освен за секс, србите го викаат, таквите ги викаат, нели, дркаджи или по шопски чукаджија, чукаджија. Да, знаете. Дека, нели, чука со боја по кабинети. Туку, да останеме на темава, значи, само Динче можел да зборува со лично напишан текст според овој фраеров, а ја само според туѓ. Шо ми напишал Шекспир, шо ми напишал Молиер, шо ми напишал, не знам, овој Милер и така натаму и така натаму. Али, не помој! Па зошо бе тогаш Димче му го мавна, сакам да кажам, не му го мавна како чукна, туку му го дигна, пардон, не дигна како дигна, туку нелегално му го презема текстот на координаторот на пратиничката група на ВМРО, и сега дали дигна, не е битно, али му го дигна на овој пратеникот од пратиничката група на ВМРО. Значи му го дигна. Ова, да, текстот. Е тој Мицески, како се викаше тој, да, координаторот, која собираше поени од собраниската говорница. Зошо бе, пријателе? Не се зима туѓ. Не можеш туѓ да земеш. Мислам, да му го дигнеш и да го земеш. Или кога стана политичар, кога се фана за туѓиот... Абе, мислам на текстот сега цело време, сега не ме, не, овој, да знаете на што мислам. А ја искрено, после 5 напишани романи и дузина стендапија, да не зборам за 200 емисии преку Тасевски шоу, неам право да кажувам што мислам, нели? За да не се чешам од врховниот овој лидерот, светецот, кој во еден ден избрка 10 видни членови на Левица под паролата тројца си одат, но 300 доаѓаат. Брат, не оди бе тоа така бе. Кога бркаш некого, бегаат од тебе, не одат кај тебе. За кој мој да дојдат кога гледа дека
дека бркаш некој околу тебе што биле овој твој десни раце, овој леви раце, извинете, нема така ниф ништо десно, све е лево. Добра, е, ај сега сериозно малце. Сега му се обраќам нови писателов, овој комунистов, болшевиков што ми пиша. За кој Димче ми збораш бе брат? За овој што лапал кеш од Катица Јанева? За Димче од Шарената револуција? За Димче кој се договарал со Заев и не сме со Бола збор да го демантира? За Димче кој збори како опозиција, ама плука врз опозицијата? За Димче кој отиде на гробот на еден од најголемите крвници во 20-тиот век, чи бункери ден денес стојат наредени како задња линија на одбрана на комунизмот у Албанија? Абе, тој Димче, ако е арен и ако на Македонија се карно, ќе оди и ќе им пружи рака на опозицијата како најмал политичар, а сам вика и најумен. Ќе пружи рака затоа што борбата е против предавници и квислинзи. Ќе оди, ќе се договори со опозицијата, со најголемата опозиционерска партија. Само така може да се избркат овие квислинзи и лопови кои ја ограбија државата. А не бе, Димче, твоите советници секаде по општиниве се у коалиција со СДС и ДУИ. Така имаш намера да изгледа и после изборите, а? Така и после изборите имате намера да правите. Ножот у грб, а? Минатиот пат, дуј сега ти, да не искочи после Агилера и да рече Козаев што рече, абе, момоко не е арен, ама е наш. Што да правиме? Еве, сега ќе помогне и таче да остане на власт. А дуј да се спаси. Значи, да ти каже тебе, бате Саше, и на тебе, и на овие, на овој болшевиков што ми пишал, и на сите вие таму. А и многу ме уплашил, ми се стресуат зивриве од Стружанка. Мала реклама да направам на македонско производство. Ако ви се случи да го предадете македонскиот народ и после избори да не помогнете да се создаде влада и ново мнозинство, кое ќе ја извади држава од беда, предавство и сиромаштија, македонскиот народ ќе го избрише подот со вас бе, со левица. Како што го избрише со Тупурковски и Демократска алтернатива. А беа единствена трета партија која има освоено најголем број на гласови и пратеници. Значи, ќе исчезнете од видното поле на македонците. И тие превари деца на транзицијата, курс се тресе у ладна вода. А тие се тие финти на зелено пазарче. Вие сте биле деца на транзицијата. Шие муга джура. Па шо ги поддржаваш тогаш транзиционерите, бе? Одиш со тие кои ја направија транзицијата. Да ја направи груја транзицијата. Да не продаде нешо. Или секој мандат СДС и ДУИ допродаваат уште нешто што останало. Затоа памет у главе. И, ој, Димче и сите вие, мотивирајте се за државата. Не одете по паметот на СДС и транзиционерите. Гледайте го народа, зашто најголемиот транзиционер, господин Бранко Црвенковски, викан папа ди тутти капи, еднаш има кажано. Народот е во право и кога греши. Затоа докажи дека народот сега не греши за тебе. Затоа што ако заевеш, ќе си го заевеш пред се политичката кариера, а потоа и животот. Со гаранција. А дали дедо ти бил транзиционер и ги платил работниците 12.000 дарки да ти раскажуеше приказни за 200 денари и пато до Скопје, ние би га 100 пати сум рекол, карма е зебана ствар. Ти ја гураш од себе, а она ти носи заебан дар, нели? Што викаат, малку српски не е на одмет. Учи, бе, Димче, учи, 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 само учи.